2023. Да. Ова е, би требало Мирче да го претставува, меѓутоа, еве го гледам, горе беше, зборуваше. Значи, во членот 41, по од 5 се додава нов став 6, кој гласи: Државниот инспекторат за животна средина одржува координации со службите за Министерството за животна средина и просторно планирање и локалните инспектори на секои 3 месеци во годината. Образложение: еднаш во текот на сезоните, пролет, лето, есен, зима, кога има различни метеоролошки елементи, стратешки да се делува на проблемите, почнувајќи од тековната состојба во животната средина, преку идентификување на проблемите и недостатоците во различни области, утврдување приоритети, цели и мерки што треба да се спроведат координирано, заради подобрување на квалитетот на животот и животната средина. Планирањето и спроведувањето на инспекцискиот надзор во животната средина може непречено и ефикасно да се спроведе само преку добра комуникација и соработка меѓу Државниот инспекторат за животна средина, локалните инспектори и Министерството за животна средина и просторно планирање.